Едукативна работилница со дечињата од градинките и крводарителска акција организираше Обштинската организација на Црвениот крст Кочани. Самата акција започна во 8:30 часот и ќе трае до 15 часот. До сега се собрани 15 крвни единици. Спроведуваме интерактивни работилници за заштита или превенција од грип и настенки. Каде што со овие активности, значи, опфатени се сите 4 клона на градинката во град Кочани и во Оризари. Целта на овие интерактивни работилници е младите, значи дечињата од предшколска возраст, да научат и да практикуваат здрави хигиенски навики.